Многу е важна оваа истрајност, слушај ги твоите родители, се што ќе ти кажат, внимавај и на исхраната и пи многу течности. Ова е тежок период, меѓутоа се ќе помине. Ние сме тука да ти помогнеме. Знаеш колку убаво си разговараме и секогаш кога ќе ти треба можеш да ми се јавиш да разговараме. Баш пред една недела ми пише една родителка на девојче која што завршило пред 2 месеци со терапија и ми едноставно имаше желба да разговара со некој, да си ја сподели маката и кога не, баш со овие зборови ми кажа кога ве гледам вас, мислам дека и моето девојче ќе биде еден ден вака здраво и право. А додека јас се лекував на детската клиника, немаше волонтери кои што волонтираа на принципот кој што ние волонтираме. Имаше психолог и една учителка. Јас, бидејќи бев 10 години и зборот психолог го поистоветував со психијатар и одбивав таа помош. Јас имав 12 години кога ми беше поставена дијагнозата остеосаркома. Тоа е еден вид на канцероген тумор на коска или по-конкретно ќе ми е на левото колено. Целиот протокол се состоеше од хемотерапија и од операција. Борбата беше навистина тешка и психички и физички. И, абе, знаеш дека имаше топче на бутат? Да. Отидовме на операција, го извадивме? Да. Епа сега, од тоа, имаш некои клетки што се лоши кај тебе и мора да идеме во болници да ги извадиме. Татко ми сега жвигаше 90% од тебе, 10% од нас, ние секогаш ќе бидеме тука. Најважни ни се насмевките на децата. Впрочем и ние за тоа работиме. Но исто така благодарна сум и на обществено одговорни компании како што е Македонски Телеком, кое што увиде во нас потенцијал и ни даде поддршка за да обавиме некои проекти кои што ќе се случуваат во наредната година. Кога родителите ќе не видат нас и кога ќе видат, еј, има коса, има веги, буквално израснат е здрав, прав, млад човек, иде на факултет, иде на работа, се дружи со пријателите, тој им влева многу голема надеж дека тоа нешто со кое што они се сочуваат, еден ден ќе заврши. До родителите и дечињата кои што сега се борат, би им порачала да бидат истрајни, упорни, дека еден ден се ќе помине како што треба. До моите родители, доколку некогаш во животот се запрашале дали погрешиле нешто или дали, не знам, погрешил се тоа што ми ја кажале вистината за дијагнозата, сакам да им кажам дека до сега се направиле како што треба и верувам дека и понатаму сите тешки предизвици ги поминаме заедно.